И денес во Бекстејдж гостинка која што секогаш со задоволство ја угостуваме во нашата емисија, бидејќи има ново што да каже, буквално работи постојано со полна пареа, едва и успева да земе здив, а го пофаливме низиниот изглед денеска, ни се допадна на цела екипа, па дато, ова е спонтана емисија, Стојне Николова денес во Бекстејдж, како си кажи? Благодарам на убавите зборови, добро сум, прекрасно се чувствувам, убаво друштво, убава екипа, поздрав до сите гледачи на Бекстејдж. Ова интервју ќе го почнеме со поводот за денешното гостување, Душа скршена. Што е тоа? Душа скршена е мојата најнова песна која што излезе пред околу 2 недели, да. Инаку музиката е аранжманот на Бобан Мојсовски, текстот е на Борче Нечовски, а видеото го работеше продукција, еден така убав проект кој што го работеве минатата година, но оваа година излезе, да. Имаат можност гледачите на Бекстејдж во моментов да ја слушнат, а да го видат и видео записот. Напорно ли беше, како падна изборот токму на оваа песна, те посоветува ли некој или едноставно тие почувствува дека тоа е тоа? Така, па обично јас ја почувствувам, мене треба да ме допре некоја песна, нели да осетам дали е за мене, дали ми лежи на вокалот. Секако ги слушам и моите соработници и нивните мислења. Не се работеше долго. Одамна ми стои, да кажам, во фиока, бидејќи секогаш сакам песните да ги преслушам. Не се работи за комерцијална песна, никогаш не правам нешто само онака да помине и да им се допадне, туку сакам нешто, некоја песна да остане. Така ги правам, впрочем, и сите песни. Какви се досега критиките од твоето најблиско обкружување кој што ја слушнаа веќе? Па убави, позитивни, мислам им се допаѓа и мило ми е поради тоа и се надам, како што кажав, дека ќе остане и дека ќе допре до пошироката јавност. Душа скршена. Како си со душата во моментов? Цела е или е скршена? Да, не знаеме ништо. Ретко зборуваш за приватниот живот, но сега со песната се наметна. Не, душата ми е цела, не ми е скршена. Се надам дека и нема да биде. Инаку, песната е онака, за да кажам, има и такви приказни кои што, нели, навистина се и реални судбини, како што се зборови и во песната, не е некоја си моја лична приказна, така да јас сум моментално среќна, ама ја направив за некој кој што имал таква приказна во својот живот. Ке ме умре раната непреболена, sevda imam na srce, oči negovi, a na duša mesto sonce, ladni snegovi. Podari mi, Bože, krilja dve i od nebo da mu vrnadne mu solzire. Можеме ли со математика да влегуваме во љубовни односи? Ставот твој ме интересира или едноставно да се препушташ, па со самото тоа ризикуваме и душата да е скршена на крајот? Опасна си со прашањава. Вртам од околу. Браво. Мислам дека никогаш не треба во односи партнерски да се влегува и да се пресметува и математика да се користи, затоа што љубовта нема цена, љубовта не се купува со пари. Може некој да има многу пари, но да биде и несреќен и да ја нема љубовта која што ја посакува и за која што мечтаел. Така да мислам дека првенствено треба да се разбудат некои чувства кај човекот. А убаво е кога и двајцата градиме нешто, односно градат нешто. Така да се си доаѓа на свое. Инаку одговорот е не треба. да се пресмитува и математика да се нели прави, да. Како се чувствува Стојне Николова неколку минути пред да излезе на сцена? Дали имаш некои ритуали, што правиш дента пред настап? Па дента пред настап немам некои си специјални ритуали или нешто, сакам да бидам одморена. Тоа ми е најбитно. Знам понекогаш и да вежбам, да направам кардио, зашто нели убаво е за циркулацијата, за опуштање, некои вежби за истегнување, тоа се некои така вежби, не ритуали. Спомена сега кардио, нели за истегнување и за циркулација. Што е со естетските третмани? Дали си поборник, дали ги судиш луѓето кои што ги прават или сметаш дека секој треба да се прави она што како му е убаво на душата?
Така, мислам дека ако некој не е задоволен со својот изглед и ќе го направи среќа ако нешто промени на себе, во ред, но треба да се има граница и да, нели, да се знае до каде, да не се претерува, затоа што не изгледа добро. И мислам дека мажите не сакаат многу напумпани жени, ете така. Така ти се довериле. Па можеби. Различно е во која ќе се влюбат, а различно е која ја коментираат во друштво кога поминува, кога седат неколку мажи на маса. Дали си го забележала ова? Па да, држи вода муабетот, но ете јас бидејќи имам бенд кој што сите членови се машки, така да ги слушам како коментираат за жените кои што се премногу дури изобличени, не личат на сами себе. Тврдиш дека природноста се уште е на цена? Да, апсолутно. Кој дел од твојот карактер ти создава проблеми и што е она што би го променила да можеш? Дали ова сопростувањето или пак можеби нешто друго? Со оглед на тоа дека сум многу самокритична, би променила доста работи, ете. Ама порано знаев повеќе да бидам избувлива, сега не толку, нели созреав малку, пораснав, што се вели. Друго не знам што би променила. Дали имаш некаква мана според те? Доста сум тврдоглава, ете. Да. Тоа е. Дали имаш некоја мана која што би сакала да ја промениш, еве на пример доцниш или нешто слично или нема такво нешто во твојот живот? Има. Сега тргнав еден час порано за да дојдам на интервјуто, иначе редовно си доцнам. Да, редовно си доцнам. Друго не ми текнува сега што сите имаме мани, да бидеме искрени. Кој не? Што те прави вистински среќна кога ќе се изгасат рефлекторите и кога не настапуваш? Например, како сакаш да си го поминуваш денот, што е за стојне идеален ден? Кога ќе се дојдам дома, ќе се одморам и од редента, кога ќе станам цел ден ќе го поминам во пижами. Со кафе во рака, онака опуштено лабаво, во мир и тишина. Да, некогаш тоа ми е еден идеален и убав смирувачки релаксиран ден, да кажам. Ти благодарам за времето кое што го одвои за бекстејдж, секогаш наша драга гостинка. Во продолжение гледачите ги оставаме да уживаат во душа скршена. Така е. И од небо да му врнат, нему солози.